вечер и добре дојдовте во ново издание на Движење Бойкотирам во живо. Тука сум јас и вашиот домаќин Сашо Панковски Леѓа во студиото во Скопје, во градот. Омилен или не? Во градот е, да. Градот уште не спие. И денеска нема време, сакав баш да сменам сценографија, ама нема време. А да ви кажам дека дескот се спрема на таа страна и ќе биде за 2 недели готов. Значи ќе имаме буквално како навести, она голема маса, позадина, све. Тоа. Значи само треба да направиме една со перо. Знаеш што треба да направиме? Значи банер позади. Јан чекај, заминуваш во што од сега добра ноќ ни велиш. Се си легнуваш. Добра ноќ. Да кажеме дека одиме на 3 платформи: YouTube, Facebook и Rumble. Поздрав до 5 луѓе што не требаше да бидат поканети да на Rumble. Други за сите вас други, Аце ќе стави линк во јас ќе споделам одма на Rumble. И значи на Twitter преку Rumble. Така. Кој сака да не поддржи, може да не поддржи на YouTube, на Facebook, на Rumble. На YouTube и на Rumble може да даде суперчат или Rumble Rant. На Facebook може да стави лайк, може да не сподели. Исто и на YouTube може да не сподели. 15 гледачи на веќе на Rumble, а сега јас кој ќе споделам, ќе биде уште повеќе. Не знам брат кај гледаш ти 15, аз гледам 6. Али добро. Јас гледам 15 на телефонот. Океј. Значи тоа е класичниот муабет за поддршка. Најмногу ни значи вашето споделување, најмногу ни значи вашиот муабет да кажите за нас на вашите роднини, пријатели, соработници и познаници и да им помогнете да не најдат на било која од овие 3 платформи. Ако имаш пристап до Твитерот на Движење Бойкотирам, те молам стави линк таму или од YouTube или од Rumble, пошто јас ставив од Rumble. Така, готово да споделам. Фала ти, Ацка. Те проклюи, Саше. Сега ќе треба 2 сати да криеш дека си комуњара. Не бе, човек, ќе се изненадиш. Ќе се изненадиш. Човек, мислам, јас нема што да му се налютам, јас на Леѓа човек. Значи, тој што е, да речеме, во процент комуњара е дел на неговиот драж. Значи, немај, молим те сати. Нема што да му се лютам. Океј, може да почнеме директно. Представија темата. Значи, темата е, значи, мора да разговараме посериозно малце за југоносталгичарството и за југоносталгијата генерално во Македонија, затоа што гледам дека се враќа на голема врата, првенствено преку новите патриотски партии, како на пример Левица. Значи имав ја статус на Facebook постирано со кој што мислам да многу пати Левица флертува со стара Југославија, со антифашистичката борба на комунистите во стара Југославија и имаше напишано Апасиев дека Тито ги создал македонците, исто сите што ќе гласат за Левица се прат на удрени. Бил Апасиев против бугарите, тој знаеш кој ќе излезе на телевизија вика уа бугари, ама кој ќе треба да збора за нешто друго, тоаш ги повторува бугарските позиции. Али добро, Јас кажав вчера, знаеш што ни промакнува нас? Сите бараме, кога ВМРО ДПМН ќе рече ќе застане цврсто дека се што треба е да се направи е да се поништат сите предавнички договори, предавнички работи од 27 април навака, од денот на пучот и на затварањето на нашите браќа, ама
Зашо луѓето истото не го очекуваат од левица? Пример, левица е во многу покомотна ситуација од ВМРО ДПМН. Нема некои многу пратеници, тоест едниот е лидер, од другиот е значи некој човек крмов од Штип, од осилото да речам на левица, од расадникот на левица, од правниот, од факултетот Универзитет Гоце Делчев Штип. И сега луѓето очекуваат по некоја инерција ВМРО ДПМН да ги рефлектира позициите на македонскиот народ, да речат ќе вратиме ова, ќе вратиме ова. Но чудно ми е зашо никој тоа не го очекува од левица. Значи од левица последно што имаме за штетните договори е 2019 Апасиев на уставен ќе ви го бутнеме куриње и после тоа за штетните договори скоро и да не се збори, а со бугарскиот предлог се поентира фактички на дневна основа. Се што ќе каже ВМРО ДПМН, они викаат обратно, нема да влезат бугарите во устав. Ако е до нас двајца, нема да влезат. Значи тука си поентираат ката дневно. Но дали е време и од левица да побараме, како помалечка партија, јавно да се декларира дека по доаѓањето на власт ќе ги поништи овие договори. Ако ВМРО ДПМН не може, викаме дека се заробена партија, ајде да видиме дали левица може. И тоа го поставив и помина онака незабележано. Ама најверојатно зафатени се со Југославија. Тоа е тоа. Мислам дека тезата што ќе ја поставам сега во овој стрим, мислам дека ќе ти ја разјасни таа дилема што имаш, во смисла што е точно зошто не можеш ништо да очекуваш од левица. Разбираш? Значи, ако ме оставиш сега, ќе си ја изградам тезата што сакам да ја дискутираме на стримов. Значи, многу е проста идејата. Мислам и ова го добив јас како епифанија, така се вика на македонски? Како просветление, како просветление го добив, откако постирав значи нешто на Facebook. Димче Апасиев кај јади гомна нешто за Југославија. Мислам ја воспева Југославија и многу луѓе браво, шубова и според профилот носталгичари. Така. Италијаните браво Тито. Така. Фашиста, добар фашиста или како нешто така. И сега види што сакам да кажам. Имаш еден таму застана и ми коментира истите блювотини што можеш да ги слушнеш од било кој југоносталгичар и тоа негде како се вика заради вакви како Југославија имавме ние држава, па после не знам пиши во време на Југославија можеше да бидиш да се кажеш македонец, денес не можеш да се кажеш дека си македонец, бугарите се селеле на влата, наречи го на глава, тогаш сме имале држава, денес било вукојебина, значи тие сите работи генерално што ги слушаме од југоносталгичарите. Тоа беше држава, тогаш можевме да бидеме македонци, македонштината била зачувана за време на Југославија. И кога почнав малце да размислувам за таа работа, го добив просветлението. А просветлението е следно. Објективно гледано, Југославија е оригиналниот Северџанистан. Зошто велам така? Затоа што во Југославија ти можеше да бидиш македонец, колку што можеш да бидиш денес во Северџанистан македонец. Разбираш? Значи можеше ти да бидиш македонец во Југославија, ама под услов да не зуцниш ништо за обединување на Македонија, како што без да те фрлат затвор, како што му претеа на Трајко да го фрлат затвор, што беше на нашиот подкаст само пред 2 емисии. Така, значи ако прифаќаше на училиште што учеа дека античките македонци и сегашните македонци немат никаква врска едни со други, тие биле скрос различни, ние сме скрос различни. Ако го прифатеше лажниот наратив дека македонците биле дел од некоја фиктивна јужнословенска група на народи кои што биле сродни меѓу себе, ме разбираш? И ако го прифатеше новиот конструиран идентитет, а тоа е идентитетот југословен. Што значи
буквално, ако гледаш позицијата на македонците во Југославија и позицијата на македонците во Северџанистан е апсолутно иста. Единствената разлика е што наметнатиот идентитет не ти е северџански, туку ти е југословенски, и другата разлика е периодите од историјата кои што тебе не ти се дозволени да ги истражуваш, да ги сметаш за своји, значи тие се малце поразлични од колку што беа во Југославија. Во Југославија, например, ни беше дозволено ние да си го стретираме периодот од 1903 натак. Така, од Илинденското востание до почетокот на Првата светска војна, можевме да си го третираме како наше. Сега во Северџанистан и то ни го скратија, без сваќаш. Имаш интересна работа? Само да завршам. Али по сите други метрики, Југославија и Северџанистан истото го бараат од македонците. Истите жртви ги бараат од македонците. И сега кој ќе речи некој, ние можевме да бидиме македонци во Југославија, тоа е ноторна лага, затоа што ако беше ти вистински македонец во Југославија, македонец кој што како се вика, се интересираше за македонците во Пиринска Егејска Македонија, македонец кој што се интересираше за обединувањето на Македонија, македонец кој што се интересираше за античката историја на Македонија, тогаш Југославија, исто како Северџанистан што сега сака да те казнува, да те затвора, да те малтретира, Југославија беше уште побрутално од тоа, затоа што ако случајно имаше една ситуација каде што, како на Трајко ситуацијата, каде што тој буквално само сподели текст напишан за обединување на Македонија, експресно те става во концентрационен логор. И тоа ми е тезата. Значи, еве сега ти кажи ми, ако мислиш дека грешам, зошто грешам? Сега кратко ќе ти кажам. Значи, знаеш ли зошто Македонија и во Југославија беше во слична позиција како денес, со мала разлика, ќе кажам и ќе кажам после разликата. Затоа што главно од Македонија беше барано при конституирањето на таа нова југословенска социјалистичка држава, главните одрекувања територијални беа побарани од Македонија. Србија не изгуби територија во Македонија. Хрватска не изгуби територија во Македонија. Словенија не изгуби територија во Македонија. Црна Гора да не збориме. Единствен кој при формирањето на таа држава, како дел од својот компромис, она што Саше сака да каже, комуњарите биле многу добри компромисчи, едини врз кој се прекрши формирањето на Југославија апропо давање на територија, беше Македонија со својот егејски дел и пирински дел. Значи, буквално, кои беа подарени на соседните држави, за да се задржи конструктот на кралството СХС, кој и онака не пледираше на цела Македонија. Пледираше само на српскиот дел од Букурешкиот договор, ако ти текнува. Значи, и кралството Југославија не чепкаше во добрите односи со кралството Грција, кралството Бугарија, туку братски си ги поделија. И сега и Југославија, СФРЈ или ФНРЈ како што почна, Југославија не пледираше врз тие делови. Така да македонците на делото на Југославија, најголемата жртва на олтарот на Југославија, најголемата, ја мислам и единствена жртва, нешто беше горе со Трст, проблемот со словенците, дали ваму ќе биде, дали таму, ама тоа е мала територија, значи споредено во однос на македонците. И ќе кажам дека македонците беа систематски потиснувани да размислуваат за својата историја, затоа што во Југославија, затоа што таа неумоливо водеше кон обединување на Македонија. Знаеме кои беа идеалите на Ченто, значи тука Гоце многу подобро ги има кажано тие работи, дека и зборевме со него во еден подкаст, дека Ченто отишол на Вис при крајот на војната и имал договор од тоест пружена рака од Тито, дека ќе се оди на ослободување на етничка Македонија, што всушност
била и целта на македонските комунисти, македонските партизани, да речам, во Втората светска војна. Не било креирање на Југославија, значи тоа било секундарно. Било претежно не било секундарно, било речиво терцијално. Буквално не било на никој не ќел со тоа се занимава. Значи целокупниот ангажман на македонските борци во Народно-ослободителната војна беше за да се ослободат македонските области, за да се обезбеди обединување на Македонија, што му беше нив ветено од комуњарата. Да се разбериме. Добар, Југославија не од комуњарата, после од беше Тито. измислено. Не можеше никој друг. Значи, види, збориме за култна личност, не можеше никој друг сем Тито да вети. Значи, Карделј можеше да прави муабет, друг трет можеше да седи на масата кога тоа се договара, ама единствен човек кој можеше да го даде тоа ветување, дека ќе се спои, тоест ќе се обедини етничка Македонија, тоест ќе се иде во ослободување на етничките територии на македонците, беше Тито. Тоа беше моќ концентрирана во еден човек. Леđa, неќам многу да се запнувам во историја. Значи, сакам да збораме за моменталната реалност и за реалноста што постоеше за време на Југославија. Значи, еве јас ќе ти кажам ушеднаш ќе ти ја повторам тезата. И ќе те прашам што е грешно во мојата теза. Значи, буквално истото што се бара од македонците денес во Северџанистан, истото се бараше во Југославија од македонците. Да се откажат од бидење чисти македонци, да прифатат фабрикуван идентитет и да прифатат да бидат, да немат никаква историска врска со своето минато. Тие се трите работи што беа барани од Југославија. И, како се вика, југоносталгичарски говнари, цело време што излегват и викат, тогаш можеше да се викаш македонец и беше среќен. Она што го изоставуваат е фактот дека ти можеше да се викаш македонец и денес во Северџанистан ти можеш да се викаш македонец како што можеше да се викаш ти во Југославија. И денес во Северџанистан како се вика, ради реда, ќе ти бидат зачувани тебе правата да си збораш на македонски јазик. Разбираш? Од дома. Значи, апсолутно. Ќе ти биде зачувано правото ти да си кефој за Киро Глигоров, за речиво за овие за Колишевски, за вистинската историја на ова Македонија која што е прифатлива во Северџанистан. Ако ти можеш тоа да го прифатиш и денес, тогаш тебе исто ќе ти биде денес како во Југославија. Буквално исто. Од национален гледен аспект, нема разлика ако ти ги прифатиш гомната што ти ги сервира денес во Северџанистан, тоа е исто како да си ги прифатил гомната што ти ги сервираше Југославија. И во принцип, затоа најголемиот блок на луѓе што или директно го поддржуваат Северџанистан, или се муегајле за што се случува со Северџанистан, се екс-ју пропалици. Значи, буквално југоносталгичарски гомнари. Ќе ти кажам нешто што може да звучи контраверзно. Ама е мое промислување зашто е тоа така. Во Југославија ти можеш да кажеш и сето ова што е точно. Значи, нас не ни беше дозволувано. Ја од аспект на дете кој учело во школа, можам да ти го кажам само да ти го прераскажам само образовниот систем. Значи, имавме ние буквално за ова се учеше. Илинденско востание, Народно-ослободителна воја, Кресненско востание и Разловечко. Ама тоа не се учеше како македонско. Се учеше како македонско. Кресненско и Разловечко ќе беа као некако сублимирани во 10 реда кажани, не толку многу, и цар Самуил беше фиксиран како македонец. Чисто мислам дека поради територијата, дека Охрид сега моментално е, значи југославените или комунистичката власт немаше баш идеја да повеќе истражува за историјата на народите од кој е создадена Југославија, туку имаше повеќе
цел на некој академско ниво да му дозволи на секој свој народ во рамките на она што е одобрено од државата да копка по своето минато, но беше актуелна крилатицата се дајте да гледаме во иднината. Сега ствараме ние нова реалност и да не се замараме многу. Тоа беше историјата беше сведена на ниво на фолклор. Зборам за Македонија, затоа што ќе ти кажам дека во Србија и во Хрватска тоа беше многу поинаку. Дали дека тие беа конституенти на тоа кралство на СХС и имаа како поавтономно право по своето минато да копаат и да истражуваат врз база на југословенскиот буџет, не знам и не можам да тврдам, немам доволно информации, ама очигледно е дека на црногорците, помалите конституенти, црногорците, македонците, им беше дозволувано и беа тепани по раката кога ќе идат предалеку во простори историски кои се табу, да речеме, табу не од аспект дека се невероудостојни, него табу за новата југословенска држава. Затоа што ако Југославија ти дозволеше да идеш назад кон античка Македонија, не требаше да одиш повеќе од 200 години назад да ги видиш териториите на Самоиловото царство и на територијата на Македонија етничка во рамките на Отоманската империја. И сега тоа одма дава прашање зашто таква суперсила, четврта во светот војна сила, не ги бара териториите кои реално се на една од нејзините конституенти, на Македонија. Значи, зашто? И затоа мислам дека не беше дозволувано многу назад одење, затоа што ќе испаднеше дека петата сила не сме да побара од утепаната Грчка во тоа време, 60-50 години, знаеш каква беше ситуацијата по граѓанската војна, и ќе бидам и уште посмел до 85-6 година Грчка беше, значи, прчвара, каде што идевме да ги посиромашните каде што иде на одмор во некои кампови оградени со колци. Значи, нашите природни богатства на етничка Македонија ги користеа, немаа пари. Тоа денеска така изгледа како што изгледа. Иначе Грчка од моето детство 85-6 година беше прчварник, немаше ништо изградено. И сега тоа прашање што се потегнува, зашто таа моќна Југославија, а да не зборам за ситуацијата апропо Бугарија. Значи буквално Тодор Живков беше пиун на Тито. И сега пази, пиунот на Тито, на кој му беа од големиот Тито опростени 5 милиарди денешни пари репарации и војни, и му беше оставена територија која конститутивна членка на СФРЈ не смее да ја побара. Ама никој за тоа не смеше да зборува. Абе човек, многу ми бегаш во историја. Не ме интересира историја, не ме интересира Тодор Живков, не ме интересира ништо. Единствено што ме интересира е да ја разберат луѓето еквиваленцијата помеѓу Северџанистан и Југославија. Значи Македонија беше единствено слободна да си ја истражува и да си ја гради својата историја, да си истражува и гради својата култура. Значи само во периодот кога беше независна, и тоа е до што знам, независноста на Македонија се изгуби 2001 година реално, разбираш? Значи кога ние дозволивме отворено мешање на дворешна сила во нашите внатрешни работи. Значи моабето ми е дека луѓето треба да сватат дека сите приказни што ги слушат за Југославија треба да имат еден многу битен префикс, а тоа е: во Југославија ти беше среќен, во Југославија ти беше задоволен, во Југославија ти можеше да се декларираш македонец ако се декларираше како еден посебен вид на македонец, што не е македонец како што сакаш ти денес да се декларираш. Значи истото тоа што ти го зема денес Северџанистан, тебе истото ти го имаше веќе земено Југославија. И единствените луѓе што беа среќни
во Југославија, беа луѓето кои што мислеа дека не треба да се гледа во тие работи, не треба да се бара независност, не треба да се бара историски континуитет, не треба да се бара сваќаш територија што ја имаме изгубено. Значи тоа беше тоа е битното за Југославија. И значи сакам вечерва тука да се сложиме дека така беше. Разбираш? Значи јас ти кажувам дека така беше. Немавме и ти кажувам зашто немавме. Јас ти го објаснував. Значи до ден денес имаш лажови. Застана тука како се вика Маријан Лажово од Ресен, вика дека не учеле дека сме биле посебни со посебни македонци биле античките македонци, посебни македонци би сме биле ние. Значи буквално тоа не учеа. Тој не знам дали има одено на школа. Разбираш? Не, буквално така беше дека ова сега шо е тука комплотот на Југославија, тоа се некои јужни Словени што го препливале Дунав, дошле тука, ги потепале или асимилирале. И такви глупости потепале или ги асимилирале. со цевки ги препливаја. Значи добро, тоа е банализирање, тоа со цевките е банализација на приказната, ама буквално официјалниот одговор како кој е настанокот, кој е почетната точка на настанување на Југославија и која е основата на заедништвото, дека ние дури и босанци, и македонци, и срби, и хрвати, и словенци, и црногорци сме дел од исто племе кое е пребегало од зад Карпатите, значи ова беше официјалниот политички наратив на СФРЈ. Сите тие сме пребегале и сме го асимилирале као Словени, сме го асимилирале или уништиле по пат на војна, со војни напредувања, сме го уништиле локалното население. И сега, тезата требаше да се покаже дека, иако овие се 6 различни народа по некој, како да кажам, онтолошки происход, демек едни настанале на ваков начин, други настанале на ваков начин, ама сите сме од истото грне дојдени. Значи, иако Македонија си има своја историја, Србија своја историја, Хрватска своја историја, да запамтиме, Македонија, пример Македонија и Србија биле во турско робство, Хрватска многу малку или ич територијата нејзина биле во Австро-Унгарија. Така да допирни точки многу малку има културолошки за да речеш овие се истите луѓе. Мислам дека и тука е настанат митот поради овие непомирливи културолошки разлики. Иако отидеш во село во Србија и Македонија и село во Хрватска, тоа е друга димензија. И сега, гледајќи го тоа комунистите, викале, дајте да измислиме ние колективен идентитет. Океј, југославени ќе бидеме, апропо кралството СХС и што се претворило во кралство Југославија. Ама од кај сме дошле ние? Кој е нашата нулта точка? И тука мислам дека е измислена приказната за словените. И она што сакам да ти го кажам, дека колективниот идентитет не е толку страшна работа ако го рефлектира етничкиот идентитет. Пример, колективен идентитет е и српскиот. Србите не се чист народ Божи, разбираш? Хрватите не се чист народ Божи, што би рекол Никс, со гени 98% хрватски што не се мешале со никого. Значи збориме за Балкан. Место каде што многу војски иделе натака навака. Иделе турци, иделе римјани, иделе ирачани од горе. Значи тука многу култури се мешале. И да збориш од тој аспект за чист ген е бесмислено. Ама приказката дека имало, мислам, тезата дека имало културолошки разлики меѓу конституентите на Југославија, да, и тоа тие требало да ги избрише се словенскиот идентитет. Значи сме дошли од Карпатите. Еве гледаме се интересна работа, дека хрватите не се повикуваат на словенскиот идентитет. Иако викавме во химната на Југославија, хеј Словени. Така? Нешто многу не се загрижени хрватите за словенскиот идентитет. Словенците не се
загрижени за нивните предци од зад Карпатите. Црногорците мислам дека само србите ја држат таа теза, најверојатно затоа што им одговара као сублимат и кај нас уште проявува тука. На запад кој ќе тргнеш по бившите југословенски републики се помалку има задкарпатци. Тие се во изумирање сорта. Ама ќе ти кажам нешто друго. Еве уште една сличност со Северџанистан што сака да ни ја направат, да ни ја по урнекот на Југославија да ни ја направат таа фора. Значи Северџанистан требаше да биде економски успешна земја, каде што ќе, значи збориме теоретски она што го кажуваше Заев пред да дојде на власт. Значи ќе има право, правда, слобода и економски просперитет. Така дојде Заев на власт, така? И чист ајро. Тие беа поентите. И сега, мислам дека тоа е драматично југославенска политика. Они мислеа дека ако го сменат името и можат да донесат 20 фабрики, 30 фабрики, што всушност се случи во Југославија. Они не беа донесени фабриките, но беше влезено во еден трет блок кој се викаше неврзаните земји, кој што беше за тоа време неограничен извор на ресурси и богатства, каде што паралелно со западните кредити кои ја одржува Југославија наспроти Сталинова Русија, и тоа беше некој извор на приходи и на добросостојба, така да и после петата година и најголемите скептици во Југославија, која видоа дека речи го криминалците идат во затвор, сега ќе речам со мала задршка, затоа што криминалци беа и Ченто, пример да кажеме. Ама зборам за овој обичниот криминал, кратци ваму таму, и преваранти, идеа во затвор, автобусот беше, да речам, на време, имаше автобус, и се градеа патишта, па се градеше некоја интернационала, ударничка, работни акции, колективизам. Ти се викаш, ти се ми објаснуваш како е формирано тоа фиктивно, да речи, национална идентификација. Ја ти викам дека мислам дека и за Северџанистан беше истиот план. Значи, после првичната горчлива пилула, ни го сменија името, да се покаже дека функционира. Тоа го мислев. Но сега мислам, кога ни го менја името, но сега мислам дека никогаш не беше планот Македонија да обстои. Значи, името, со смената на името, фактички требаше сегментарно да се поништи Македонија како ентитет на Балканскиот полуостров, освен како географски. Значи да постои некоја територија Македонија, која дел има во Албанија, дел има во Бугарија, дел има во Грција, ама никоја Македонија на македонците. Сега ти викам, после ова што го видов, овие 3-4 години изминати, сватив дека нема никаква амбиција да ни се продаде на Северна, туку дека Северна е стадиум кон распаѓањето. Додека разликата со Југославија беше дека таа беше планирана да трае и се вложуваше во нејзин опстанок на овој или оној начин. Во Северна не се вложува. Тоа е првиот индикатор. А иначе во право си за сличностите. Значи, иако ќе да бидеме фер, сега, Перо, да бидеме фер, еве ти ќе продолжиш ти. Што мислиш? Мислам дека Југославија, ако ништо друго, се избори храбро и мушки за статусот на македонскиот јазик во Обединети нации и преку стотици македонистички катедри во славјанските земји, значи еден е Калогера што ја држи во Хрватска. Значи го бетонира, немаше проблематизирање, проблематизирање на македонскиот јазик, ако го занемариме фактот дека српско-хрватскиот, тој некој Франкенштајн беше официјален јазик. Не е така, затоа што не се сложуваш? Не се сложувам, затоа што тоа на ист начин ќе го има и ќе се кодира јазикот на граѓаните на Северна Македонија. Значи тој нема да биде македонски. Нема проблеми, македонски може да биде. Не е проблем. Разбираш? Значи ќе биде македонски јазик од Северна Македонија. Значи грците и бугарите ќе покажат неверојатна флексибилност ако за да го маргинализират јазикот, да се идентификува со тоа мало територијата.
Да. Не, парче. со тоа мало нешто што ќе ти го дозволат да го имаш. Сега, на пример, грците, да се разбериме, грците мислат дека компромис направиле со тоа што во името уопште и постои името Македонија. Тие мислат доста му е новие. Можеше да му дајме некој име што нема никаква Македонија внатре. Ме разбираш? Значи тие тоа го рачунат за доволен компромис. И сега викат, затоа што вие добивте Македонија во името, значи сега вие ќе мора да се сложите дека апсолутно како шучевте на времето во Југославија, немате врска со старата античка Македонија, значи вие може да се викате македонци, значи буквално во Преспанскиот договор, не знам сега што е ова. Нешто да се сторите ни споделува, вика на страна 52 Иванов вели, не знам кој Иванов, зошто ја немам силата на Александар Македонски, значи, да го преобратам да завршам што сакав да кажам. Значи, не знам, ти вака ми вадите рандом работи на сред муавет. Значи, предупредува јас. Значи, што сакав да кажам? Значи, ден денес, во Преспанскиот договор, не ти проблематизира никој да се викаш ти нешто да викаш македонски. Океј? Со додавка дека кој ќе речеш ти македонски, тоа се подразбира на тоа што е на таа територија, на територијата на денешна Северна Македонија и историски не постаро од, не знам, 18 век. Разбираш? Значи во Преспанскиот договор, во Преспанскиот договор не ти проблематизира тебе никој да се нарекваш македонец, ама бара од тебе кој ќе се наречиш македонец да го доквалификуваш за јасно да е каков тип на македонец ти. Да го дообјасниш. Така, на истиот тој начин, сите тие работи што сега тука се представуваат како не знам какви успеси на југословенското одржување на македонската култура, тие беа успеси сите во некакви наводници. Овие се вакви македонци. Македонци што се дојдени од Карпатите, не вакви, преку Дунав, преку Дунав. Не е битно, преку Дунав се дојдени, разбираш, немат врска со античките македонци, разбираш, немат. Ама и еве прати сега, што е проблемот на гркот со оваа дефиниција? Нема никаква врска. Овие вакви глупости на пример. Барем во југа не ни се мешаја бугари, шиптарана, грци кои стигна ни се качи на глупости. Значи немаше потреба никој друг да ти се качува во југа, затоа што веќе ти беше качена југа. Значи веќе те јаваше југа и ти велеше ти не си брат македонец, ти си словен кој што случајно денес се нареква македонец. Разбираш? Заради буквално кој ќе размислам подлабоко што беше генералната поставка на тезата на македонците во рамките на Југославија беше дека вие сте словени, дојдени од зад Карпатите, најдовте тука некаква територија, некој идентитет, поради било која причина го зедовте и сега вие може да се нарекувате со тој идентитет, ама по тоа да подразбирате, како се вика, дека сте Словени, јужни Словени, братски народи, мислам, може да замислиш. Ова е буквално грчката позиција. Да. Ова е буквално грчката позиција. Колку глупа позиција е ти да убедваш некој дека исто како ти што се декларираш како словен, исто како србите што се декларираат словен, исто се декларирале хрвите и словенците. Брат, хрватите и словенците, тие брат мислат поќе дека се германци, него што мислат дека се словени. Тоа ти го кажав пред 10 минути, дека нема почва панславизмот во Хрватска и во Словенија. И во Босна ќе речам сега, ама тоа е веќе друга ситуација. Значи босанците мислам дека никад како народ не мислеле стварно ние од словените сме потекнале. Ти имаш 3 конституенти на Југославија кои никогаш не се пронашле себе си во славјанскиот идентитет. Единствени кои се пронајдоа и кои влегоа у филмот беа србите и црногорците на своја ќар и македонците на своја штета. Пошто буквално ова што го кажа ти на глас, дека ако ти се сложиш дека си македонец, славјанин, дојден во 6 веков дека, преку Дунав, од зад Карпатите, и си нашол тука некој идентитет паднат, и си го земал, и си рекол, ова сум ја. Како Томче Ширков што го најде бойкотирам. Да, ама беше, ама тој бил туќ. Грците им паднал тој новчаник идентитет таму, и сега ти
ти тоа треба да го признаеш. Буквално Југославенската држава ти викаше, признај ти македонецу дека си славјанин, што го нашол на пат грчкиот идентитет. И антиката ние на друг начин ја изучувавме како деца. Дека грците се тие што види, не се викаше толку брутално дека грците се македонци, но свесно им беше Не се викаш. Забрането им беше на грците да се декларираш македонец во Грција беше апсолутно забрането. Да се вика нешто Македонија во Грција беше апсолутно забрането. И види, До 89-та. една работа ти кажам. Само од тој еден факт дека комплетната идентификација како македонец во Грција беше репресирана и прогонувана од репресивниот апарат на грчката држава, беше забрането да се спомни воопшто името, топонимот и Македонија. Забрането беше да се Ама спомнат луѓето не го старите знаат имиња. ова. Чекај. Значи забрането беше да се спомнат старите имиња. Самиот факт дека тоа се случуваше во исто време кога во Југославија му ги переа мозоците на македонците дека се словени, дојдени во 6 век од позади Карпатите, значи гледаш дека тука има соработка, брат. Значи не е ова нешто Мислиш, што е координација Грција апсолутно. Југославија, Не, брат, мислам координација Грција-Србија. а Грција Србија. Да, брат, да. Па, Значи добро, Грција и па, добро, Србија да. во било кога Македонија била во некаква неволја, први што застануват да кројат планови за што како ќе се прави со Македонија се еоската Србија и Грција, брат. И тоа многу малце луѓе го знаат, али 91 година, кога уште не се знаеше што ќе пукни, кај ќе нападнат, како ќе нападнат, како по кој шав ќе се распадне Југославија, тогаш, значи, јавно се е познато дека имаше преговори Милошевиќ со, не знам како се викаше тогаш на Грција. Значи, буквално на телевизија имаше дека тие разговарале што да се прави со Македонија. Не И сваѓаш? што да се прави, него разговарале као за една федерација, она што се викаше СРЈ, Србија и Црна Гора, што стана, Македонија и Грција. И преку тој начин да се Србија да се протне во Европската унија, ама тоа мислам дека беше запрено од западниве сили, иначе ако беше до грците и србите, они брзо ќе се договореа. Верувај ми, грците нема денар да дадат за Европските унии и за не знам какво консенсуално одлучување, ако не беше ставена браната од западните наши стратешки партнери за такво обединување, денеска ќе бевме во Европска унија, ама не знам што ќе бевме, ама ќе бевме некоја територија споена со Грција и со Србија. Значи, не е тајна дека Србија го сака тој пат на топлото море, низ територија што ја... Значи, а ти денеска во Србија имаш наратив дека единствено србите се откажале од својот дел од Точно така. Букурешкиот договор. Значи, Така. сега си викаат, чекај, ако и другите не се спремни да се откажат, зашо па ние сме најпаметни? Значи, тоа Верва сега и тоа ќе го доживееме. И тоа ќе го доживееме. Полека се тера тој наратив. И вервај, во голема мера си ја изградија позицијата од која што ќе го градат тој наратив. А тоа е дека Македонската православна црква во иднина првата православна црква на Северџанистан е керка црква, е фактички црква која што добила автономија, која што добила автокефалност од Српската православна црква. Значи тие тоа ќе го викат Тие тоа ќе го викат се отцепила црквата од Српската православна црква, што значи дека тоа е имплицитно признавање дека таа популација што живее на таа територија била православна српска, разбираш? Како ти кажам. Во привремена заблуда дека биле македонци. Мислиш дека тенденцијата сега следниот чекор е борбата, ја вака го разбирам. Дали Македонија ќе се подели, и мислам дека тоа е сега борбата. Дали ќе ја поделат албанците со Лирида и овој другиот дел по Европа ще го вкараме преку нашите браќа татарчета, или та линија север-југ, Србија, Македонија, Грција.
Значи, ја мислам дека теоретски сега на терен изгледа дека албанците и бугарите се во голема предност. Но тоа драстично може да се смени, затоа што ова што се случило со МПЦ, југославените што се радуваат за леле браќата Срби ни го дадоа Томосот и што зашо никој не се радува? Некои наши другари викаат зашо никој не се радува? Ја мислам дека тоа е играта преку црквата да се нарушат албанско-бугарските планови. Значи, ова ти е втора светска војна наново. Волциве се собрани. Можеш така да таа разлика што бугарите и грците веќе си го имаат земено парчето, сега грците мислам дека колаборираат со србите да им се врати ова парче што србите сметаат дека неправедно им е останато независно на нив, а бугарите сакаат да додадат на Пиринска, а албанците знаеме што сакаат, или Рида. Значи, Призренската лига, убаво ја знаеме кои мотиви ги има и кои постулати. И тоа не би се изненадил дека денеска ја живееме таа борба. Борбата МПЦ, потегот на СПЦ кон МПЦ, мислам дека е првиот потек на таблата на Србија. Буквално, да. И успешно го завршија. Ама гледаш колку се мирни грците од целава ситуација. Да, не викаат, што барат бугариве се, зашто, како... А и бугарите не барат. Барат Македонија, викаат Македонија е, речи го, бугарска, ама не етничка Македонија, за да не се замерат со грците. Разбираш? Пошто ако Македонија е бугарска, треба да бараат дел од нивните комшии грци. Разбираш? Тој дел фали. Они немаат проблем да го лапнат делов што номинално србиве го имаат безецирано. Значи тоа сакам да ти кажам, леѓа кои ќе ни кажат приказни, како се вика Палчовци, Бачевци, дека имало голема шизма помеѓу грците и грчката ортодоксна црква и руската православна црква и бугарската православна црква. Сите тие се карале меѓу себе и сега ние некако ќе добиеме од кавгата меѓу нив, ние ќе добиеме некоја корист. Значи, 100 пати имам кажано, тие да, се раскарани меѓу себе, ама не на тема Македонија. На тема Македонија се во перфектна унија. Значи, буквално, ако видиш, сите имат откинато посебно парче месо од телото на Македонија. Нема тие оверлап. Не се, како што кажа ти самио, бугарите, значи ние, македонците, си го сматраме наша и дел од Грција што е драма, разбираш, натаму на кај Турција. Значи, ама бугарите не го рачунат тоа за нивно, брат. Разбираш? Тоа е. Она што сакам да го поентирам е дека треба да гледаме на, значи ние вака, гледаме на луѓе што ја шилат Југославија и што кажуваат голупости за времето на Југославија, ние ги гледаме како луцкасти, како симпатични момци кои што се малце, да речеме, во принцип се окей, романтици, романтици во принцип се окей, ама се малце, да речам така, не ја сватиле целата работа, али окей, можеше да биде полошо. Значи, треба да сватиме дека тоа е погрешен став да имаме ние према југоносталгичарите. Југоносталгичарите треба да ги сметаме за ментално ретардирани, да се разбериме. Значи, треба да ги сметаме за отворени непријатели на македонската кауза. Треба да ги сметаме и буквално ако ги сметаш сите југоносталгичари за северџанистанци, нема да сгрешиш. Во 99,9% од случаите југоносталгичар еднакво на северџанистанец. И то треба така треба ние македонците да се поставиме. Асоциацијата ти ја разбирам и во рете. Значи, само едно нешто ќе ти кажам. Сега, може го знаеш овој факт, може не. Најголеми југоносталгичари на територијата на СФР, знаеш кои се? Не се македонците. Ќе те изненадам. Словенците се. Има анкета направено, босанците се втори, македонците се дури трети на таа листа. Босанците мислам од очигледни причини се југоносталгичари, затоа што толку колење, ништо они не видоа добро од својата независност. Кај престанаа со колење 97-8,
кај се поделија во кантони, кај тоа ништо не функционира, сега се и, да речеме, може и бетер, мада сега Северџанистан, мислам, ги претрка у тие економски параметри, у тие таа корупција. Значи, босанците апсолутно толку животи дадоа, сега зборам босанци како генерички идентитет, не као срби, хрвати и бошњаци, него таа територијата на БиХ, што ја викавме ние во Југославија, значи тие луѓе се толку излажани и толку вакво, што него не ми е чудна нивната југо носталгија. Ама на словенците многу ме изненади. И сега ќе ти кажам зашто. Она што ја и ти го викаме романтика, тоа се базира врз некои параметри кои може да се дефинираат и како реално мерливи. Знаеш од кој аспект ти кажувам? Имавме ние една размена во Телеграм групата за Реал Мадрид што освоил како освоил. Сакам да те вратам на тој муабет, ама не со фудбалски термини. Значи ќе ти кажам, Монтеские мислам дека викаше дека што е доброто? Дали е тоа отсуство на лошото? Пример, или е нешто конкретно? Еј, ова е добро, она е добро. Дали можеме со прст да покажеме? И викам, многу луѓе, многу држави го користат тој принцип да го прават она што сакаше да ни се направи нас со Северџанистан. Не да ни е добро, ама и тоа се случи со Југославија. Може би не ни беше добро, ама кога ќе земеш на крајот од денот да пресметаш, па, отидов на работа, паричка во джебот генерално имам, може не за она што гледам на телевизија, ама не сум на улица, државата дава кредити, така да ако нешто поише сакам од она што можам, евентуално од она со она што ми е во джебот да си го подам, лесно се добиваа кредити, инфлацијата и онака ги јадеше тие кредитите, па тоа ми испаѓаше бесплатно, така да генерално може немам некоја аспирација да станам богат као што гледам на филмовите, али и Клер Гебел вози некоја голема бесна кола и ја возам кола која се вика Фиќо. Значи двајцата возиме кола. Разбираш? И сега ако ги памтиш, ако ја памтиш таа фолклористика на Југославија, значи на Фиќото се ставаше Мерцедес, знак, пошто немаше Мерцедес и сега некој го украл од Германија, отишол и се ставаше Мерцедес, ама битно те носи од точка А до точка Б. И сега ти можеш внатре да си фантазираш дека тоа е Бјуик, дека тоа е Мустанг. Не требаше да фантазираш, пошто југословенската фабрика за културна пропаганда, контаминација го правеше имањето на Фичо по-кул. Значи ти не си материјалист, да имаш, не ти треба тебе толкава кола. Види ги ови, имаше, не знам дали се сеќаваш, имаше спотој со женски во Фичото, разбираш, деме као... Не, види, тоа е класична индустрија, значи за секоја кола има такви женски. Не беше тоа нешто посебно, ама реално ти во Југославија кој ќе доеше некој со друга кола сем Фичо Стокец, Москвич, Запорожец, како беа тие, од Лада, од источниот блок, тој беше сматран за богат човек. Значи, татко ми 77 имаше голф. И тоа не кеше у таз да го купи у Сарајево. Кај правите шваби отиде и го купи. Тоа беше хит. Значи, друго на улицата имаше Шкода, вамо таму. Некој кој ќе видеше ти со Мерцедес, тој у Германија работи. Немаше друго објаснение. Ама, југославенската држава убаво го продаде отсуството на лошо, као, види што ни е добро. Сега ти, ако земеш да ламентираш на твојата состојба и да речеш, чекај бе, па и оној филозофски од филозофски аспект да речеш, чекај бе, и оној од Франција е човек ко мене, ја. Ние сме теоретски држава и они се држава. Зашо он да има поише? Го немаш она страйвинг, како се викаше, тежнењето кон повеќе. Пошто кога ќе го исклучиш ти индустриализмот од концептот, ти немаш реално луѓе што се надпреваруваат to strive да постигнат поише, туку ти имаш луѓе што се надпреваруваат, фабрикава,
Ама тоа беше лакташење во она што ќе ти го даде државата. Еве вие куќава, ја викаме фабрика, тука ќе се прават 20 фиќовци у денот и ќе има некоја хиерархија. Ти не треба да мислиш за богатството, пошто државата пресметала тебе колку ти треба пари за да преживееш. Платите ќе бидат тие. Сега, ако сакаш поише плата поголема вредност за својот труд, лактај се да биеш директор на фабрикава или шеф, пошто работникот тука е. И сега, надпреворот беше за социјална позиција во рамките на она што е дадено од државата. Еве ти ја фабрикава, па вие сега гурејте се кој ќе биде директор. Тоест не беше ни гуреј се знаеше кој ќе биде директор. Пак неќам да зборам за економската, социјалната ситуација во Југославија, значи ме интересира само националниот аспект на положбата на македонците во Југославија и во Северџанистан. Значи неќам да забегуваме за стандард, неќам да забегуваме за никаква друга работа. Сакам чисто да зборам за позицијата на националната кауза на македонците во Југославија. Ај размисли за ова. Значи чекај, дозволи, молим те само да завршам. Значи имаме тука коментари што викат дека имаше например некој напишано Југославија ги натера Бугарија да ги попиши македонците. Например, таков коментар имаме. И сега човек без грам мозок, 28% и човек без грам мозок, ќе си речи види тоа е некаков успех. Значи, а човек со грам мозок ќе застане и ќе му повтори уште еднаш дека Југославија може да ги натера бугарите да ги попишат македонците. Ама тоа беа клучната работа е тука каков тип на македонци Југославија успеа да попиши во Бугарија. Клучната работа е дека типот на македонци за кој што Југославија било што направи е типот на македонци што Југославија ги произведе. А тоа беа македонци што немаат врска со антиката, македонци што немаат врска со бивање вистински македонци, туку се Словени кои што дошле на Балканскиот полуостров, пронашле идентитет и сега поради чиста случајност се нарекуваат македонци. Им беше кодиран, речи го, специјален јазик во 45-та година. Не разбираш? Значи, секој пат кој ќе помислите дека Југославија направи нешто за македонците, значи тоа е како се вика како комуњарско подметнување. Например, комуњар кој ќе ти речи демократија, ти си мислиш, да гласаме појќето кој што ќе го одбериме, тоа ќе биде. А комуњаро не мисли тоа кој ќе речи демократија. Комуњаро мисли демократија, сите кои ќе се програмирате во мозокот да мислите како мене, тогаш е демократија. Разбираш? А сега и ти го користи зборот демократија, и тој го користи зборот демократија, а зборот е за диаметрално спротивни работи. Затоа секој пат кога некој југоносталгичарски гомнар ќе речи Југославија направи ова за македонците, треба секој човек со мозок да му речи, ама што подразбираше Југославија под македонци? Под македонци Југославија разбираше северџанистани, што не се викаа северџанистанци, туку се вика југословени, кои што се викаа јужни словени. Ме разбираш, кој што немаа никаква врска со Александар Македонски, кој што немаа никаква врска апсолутно, како ти кажам, со својата историја, кој што не му беше ништо украдено ни 1900 таму на Букурешкиот договор, 13-та, ме сваѓаш? Значи, така треба да се расправаме ние со југоносталгичарите, а не да викаме, добро, тоа окей беше. Не беше окей. Ништо што мислиш ти дека е нешто спечалено за Македонија, не е за Македонија спечалено. Туку е спечалено за Франкенштајнот, што од гомна, од кал и од комуњарски срања го направија комуњарите во Југославија и го нарекоа македонец. А тој нема врска со реалниот македонец. Ме разбираш? Реалните македонци, луѓето што сакаат да бидат слободни македонци, кои што ги имаа истите идеали на оние македонци што се бореа во Народно-ослободителната војна. Истите идеали на оние што се бореа од страната на комуњарите во Грција, во грчката граѓанска војна. Значи, тогаш македонците се бореа од страна на комунистичката партија на Грција, заради тоа што комуњарите ги лажеа дека ќе му дат, како се вика, да само декларира, да се идентификуваат како македонци. Буквално заради тоа тие се бореа од страната на комуњарите.
Ај ќе те прашам сите нешто. Сите тие буквално конструираја нешто ново од поимот Македонија. А македонците што беа вистински слободни македонци, тие ги бркаја како што го избркаја Трајко, ги затвараја како што го затворија Ченто, како што ги затворија сега како што ги затворија уставобранителите, ме разбираш? Значи во моментот кој ќе покажеш ти малце кичма, малце македонштина, вистинска македонштина, тогаш на југа и сегашни Северџанистан ќе те удри и некако ќе те прицни под неговата окупаторска чизма. Тоа е. Немаш ли некој впечаток дека сега повеќе од било кога во 30 годишната независност на Македонија, југоносталгијата е најизразена. Значи, ќе речам дека беше многу изразена 91, 2, 3, кога уште имаше дилеми, дали можеме, тоа ги ширеа комуњарите, ако памтиш, кои имавме оние бонови пари, и се викаше леле, се ширеше некоја истерија дека утре ќе има војна, ако решат овие лошиве Срби, лошиве бугари, утре може вака да ни на Милошевиќ ако реши, утре може да не дојде со толку и толку војска да не ваква, што бе тоа војска, гледа немаме кондори за сите да направиме. Тогаш беше јака носталгијата. Ама гледај кога е уште појака. Денес. Знаеш кога беше најслава југоносталгијата? Кога се отвара по 3 фабрики во годината, кај што се вработува по 5000 души. Во годината по 10.000, по 15. Се слагам, апсолутно, се слагам. Ако памтиш, сега имаше некој коментар. Леле, сегде има југославенска музика вамо таму. Значи, она што ти го кажав, а ти што не го дослушна. Се бара отсуството на зло. Сега е толку срање време, што и отсуството на зло е убаво. Значи, кога ништо немаше лошо у денот да ти се случи, тоа беше добар ден. Сега нема ден нешто лошо да не слушнеш. Разбираш што сакам да ти кажам? И сега, од тој аспект, се слагам, од тој аспект, ама мислам дека и тогаш ги сматравме човек југословените за луцкасти симпатични момци. Разбираш? Ама не требаше. Значи требаше од моментот на независноста на Македонија требаше да го третираме југоносталгичарството како ментална болест и како отворен антимакедонизам. Никој не го третираше така. Па знам, тоа викам, тоа е проблемот. Имаше генерации индоктринирани, ти имаш денеска луѓе, што се 50 годишни луѓе, 60 годишни луѓе, што живееле, да речеме, 14 години у таа Југославија, и тоа на крајот, у најлошите години, ама што нивните дедовци им кажувале, еј, како ти тоа га прави. Наративот се прераскажува од генерација на генерација. Ти имаш луѓе, денеска, 30 години, еве, Северџанистан не го земам, 28 години во независна македонска држава, да ти кажуваат дека некоја друга држава што е умрена била болја, само заради што имало отсуство на зло. Види нас у Македонија што ни се дешава секој ден. Леле, лебот поскапе. Леле, ова се направи. Ако така гледаш, ако ти земеш по параметри да ги анализираш овие работи, тогаш ќе дојдеме до други сознанија за Југославија. Тука денеска лебот, дури и во Северџанистан, може е скап, ама секој може да си дозволи, ако има пари во джебот, колку сака кришки векни леб. Во Југославија ни дава по 2 леба и по 2 млека, не пишува. Значи, луѓето тоа го забораваат. Кога кажуваме за колку јака била армијата, колку ова било вака, колку била она онака, луѓето забораваат дека имаше една гондола во супермаркет што се викаше Славија или Центро, што беше само со едно чоколадо. Трио се викаше чоколадото на Европа. Добро. И луѓе се пиша... Тоа беше откако се почна да се распаѓа. Значи имаше време кога во време кога не се распаѓаше, дедо ми се запишуваше и го прашуваше бакалката. Колку се вие? 6 души сме дома. Значи ние 20 стари, вас ви следува 2 литра млеко. Ти да имаш пари, дедо ми имаше пари. Да. Не можеш да купиш 3. Праќаше некој друг со негови пари на кој млекото не му треба, например, ако се 20 старци и не пијат млеко, за да има 3 литра млеко за нас 2 деца, што сме дома, пошто деца пијат млеко. И значи ти требаше со твоите пари да пратиш друг човек
да ти направи услуга да купиш млеко. Ова се случуваше во Југославија. Ако тоа треба да И бараме да се буквално, врати, Леđa, не заборавај. Значи редица за леп имаше. Ако се потроши лебо, ако одиш покасно, нема леп поќе, готово, тоа е. И нема како денес 3 пати во денот не можеше 50 да се пекари леп, разбираш? не можеше да се потроши. Редицата беше затоа што сите доаѓа од 7 до 9 да го земат лебот. Имаше точно планирано леп, пошто те пиша колку сте у малото што купуваат леп. Не можеше човек од друго мало да дојде у твоето мало да купи леп. Неколку пати јас имам јадено расправија со домашните дека сум дошол прекасно па не сум зел. Разбираш? Најмало се потрошило. Мислам дека Југославија не правеше такви пропусти. Значи, кај нас, буквално ти кажам, у локалната бакалница која се викаше Центро, тетката прашуваше колку. И колку лева, колку сме дома, а ти Извини. Исидор што вика. Значи не разбират луѓето дека поимот рестрикција во Југославија беше најнормална работа. Ке си седиш, ке речи го, ке гледаш нешто, ке работи со струја, едно време ќе снема. И знаеш како? Никој не стануваше да се јавува во Евана да му кара мајка и шајка, туку вака сите слегнував. Чекај. Слегнувавме вака со роменците и викавме, рестрикција. Ќе дојди. И потаму 4, 5, 6, 8 сати, или ако беше ноќе ги си речевме, на секако зашто ти е струја, сега ноќе време за спиење. Ама и на секако што ќе правеше со струјата, немаше интернет тогаш, немаше телевизија. Телевизијата завршуваше у 9 сати. Сијалица ти требаше да учиш, не добро де сијалица ти требало, дедо ми знаеше да ми каже, дедо ми сакаше да ми каже, ние не сме пораснале со сијалица и еве што ми фалеше. И ќе запали свеќата. И интересно беше, онака речи го детство е, знаеш, како сега ми делува тоа и симпатично. Ама да ти кажам, кој дисидент сум бил јас? Значи, у време на Југославија. Ајде. Слушај, значи на 6 години, 80... Ајде не ваква. Значи на 6, не, трето, четврто деление бев. Значи 82-та, трета за светското првенство. Ако памтиш, имаше она солидарна недела и деца стоја пред вако, ни дава у школа оние лепенки Црвен крст, имаше донации за некоја причина. Црвен крст. И седаа деца со каси, со катанец со бела каса со Црвен крст наред, и секој што ќе ти дае се седеше пред продавница, секој што ќе ти дае 10 динара, 100 динара, 50 динара, колку, и ти му лепеше на реверот на лепница, само леплива. И тој донатор. И сега иде по ваквото, ја ставив у таа касата. И мене ми дадоа 4-5 оние ленти со налепници. И јас отидов, речи го, и собрав пари и ми останат од 2 ленти продадов, 3 ми останаа. И се враќам кај учителката, ама ги заборев дома лепенките. Значи касата ја носам, лепенките ги заборев. И доаѓам кај учителката и оваа ми вика, а ти сите ги продаде? Лепенки? Да. И отвара. И сега некој ставил 100, некој ставил вако, и испадна дека ти не можеш да претпоставиш тоа. Беше добротворен прилог. Некој може динар ќе пушти, некој 100 динара. Сега ти не можеш да претпоставиш од 100 лепенки колку пари се очекуваат, колку можел толку да. И отвори, она ми виде, пари има нешто. И мене ми текна, викам, чекај, лепенките ми останаа дома. Со срамота ми е пред учителката да кажам дека не сум ги продал сите, него ми останале дома. И си седам едно попладне, ми требаше за флипери пари. Си направив една кутија од кондори со Црвен крст и стојам пред вакото. И луѓе ставаат. И ми вика, еден тој од комитетот ми вика, зашто нема се качуваат вакви работи, море. И еден од комитетот и еден од комитетот ми вика, зашто дечко ти вака у картонска кутија, дете? Мали, тој некој што беше политички комесар. Викам, се расипа катанецот на тоа ваквата, а таа залепена со салотейп. И си собрав пари и на флипери. Си отидов. Ама тоа у комунизмот брзо се дозна. Сега ќе завршиш на Мактел. И тоа у комунизмот брзо се дозна. Значи у истиот ден се дозна и имав политичко на 10 години политичко карање од учителка, како па тоа со тие пари децата, и татко ми отиде, ги дае парите што јас сум ги изиграл на флипери фактички, ама бев дисидент за мало дете од 10 години. Иначе имаше едно прашање неколку пати го извејаце, дали е вистина дека можело на клупа да се спие во парк и ништо да не ти се случи во Југославија.
Значи, генерално во Југославија имаше многу малку таков насилен криминал. Разбираш? И ја веќе ти објаснам сега зошто. Затоа што, како што кажа Леđa, значи таму и да имаш пари, немаш што да купиш со парите. Значи ние буквално тоа беше слика и прилика на социјализам. И млади, и стари, и богати, и сиромашни, истите чизми ги носевме, истите чевли ги носевме, истата облека носевме. Значи, ќе му украдеш парите и ќе купиш 2 пара такви чизми. Разбираш, значи немаше сврха ти некој да го нападнеш, пошто немаш што да му земиш, човече, немаш што да му земиш. Значи тоа што му следваше него, ти следваше и тебе, свеш. Да, и тие што беа лоповите големи, обично напаѓаа банки и со пленот бега на запад. У Германија, у Австрија, значи у Маđарска преку граница, али и од друг аспект можеш ти да спиеш. Пошто 9 беше по вечерија. Значи 9 цел град спиеш. Разбираш? Немаше шлаење по улици сега, па некој случајно што се слае по улица. Ти немаше што да правиш у 10 вечер по улица, за да некој ти направи нешто. Да, прв пат кога се отворија кафичи, кога излезе концептот за излегваш ти се во кафич, разбираш? И се чудеа по старите што правиме ние до 2, 3, 4 сато. Па нема што да правиш. Пошто тие не знаеат за такво нешто. И затоа, например, кога дојде Грујо и кога почна да ги затвора кафичите во 12 сато, најмногу аплаузи имаше од постарите луѓе кои што беа научени во Југославија да ноќе нема кој да шета, разбираш, нема што да правиш надвор ти ноќе. У Југославија немаше кафичи, него имаше снек барови во хотелите. Значи таму си идеш. Немаше класичен кафичона. Значи денски имаш опција некоја будка хамбургер да изедеш и ракија да испиеш. Значи будките беа ко сега сендвичариве, ама беа со столчиња. Немаше едно време немаше. Не хамбургер, имаше во лепиња, речи го саламче, кашкавалче. Да. Ама имаше и плескајца некоја. Него викаа тоа хамбургер, не ставеа компири и се сеќавам дека 86-7 искочи. И знаете што има она сендвичара? Тост сендвич. Шо е тоа чудо, човече? Па лепчето што беше со салама у средина, го стискаат на нешто што го гори. И тост сите, редици тост да јадеш. Истото лепче со салама, само сгмечено и сгреано, подпечено, у принцип. Абе тоа беше хит. Група имаше што се викаше рок група, тост сендвич се викаше. Тост сендвич се викаше групата. Значи можете да изгуглате, има на YouTube песни. Тост сендвич да видиш. И Метропол беше покасно беше, тоа више пред распад на Југославија беше Метропол. Ама така функционираше тоа. Значи сите немавме исто. Она Перо што го вика, што ќе му ги краеш кондурите, исти се ко твоите. Чик Куманово, сите влечки на плажата беа оние плавобелите, немаше други влечки. Или кафеавите или плавобелите. Никој не се секираше да си ги сприбери, пошто јаби го, ако ги земи некој друг, ти ќе земиш тие донив. Ти ќе ги земеш неговите, да. Да, ама буквално на море идеш и се нели идеш до морето со влечки и после бос. После викаш, кои беа моите упизду материна, пошто сите се истите такви. Прати ли тој коментар од Саше. Прв пат пробав пица во Чустен бил 96. Назад си бил ти, Саша. Јас прв пат пробав пица 89-та, кога дојде еден другар на татко ми и вика, абе ќе ви кажам нешто, пица се вика рецепт. Човече. И отишол во Италија и го замолил тој да му каже рецептот. Тој после стана позната скопска фаца, иначе другар на татко ми, вулканизер Глиша, кој го знае од Скопје. Тој прв пат ме научи да јадам. Тој ми ја направи првата пица 89-90. Пред независноста на Македонија, ама да, за времето на Корзо, кога немаше кафичи, имаше една улица, као што е сега Широк сокак, и сите одевме по незе, горе-доле, а немаше никај да седнеме. Сега има кафичи на Широк сокак, али тоа е концептот на Корзото. И ние у Ѓорче имавме улица Корзо, буквално сега е тамо Тинекс. Жолт сок или црн сок. Да. Имаше она клакер, знаеш, става малце од тоа жутото и со сода вода. Ти прави она вакво, тоа беше, немаше фанта. Абе луѓе,
сме седеле покрај пруга деца, да чекаме некој шваба што иде некај Грчка, да фрли лименка од спрајт, од Кока-кола, и во нив сме ги држеле пенкалата. Ти си правил тоа, Перо? Лименка од Кока-кола, ја сечеш ваквата, ја сечеш тоа имам правило, капакот, и у незе ги чуваш штолскиот прибор. Од Грција купавме. Па вие сте купувале од Грција, ние селјаците од Ѓорча чекавме да фрли некој од воз. Идевме по пругата да вакваме, да речи го да собираме лименки за да си правиме, па правевме на стара лампа, ќе ставиш од Кока-кола, па ќе ја расветаш и Кока-кола да ти е лампата. Значи лампа од баба ти, ја ставаш лименката од Кока-кола и ја завртуваш на фасонката да свети Кока-кола. Значи толку бевме гладни за тоа западно хамбургери, значи веќе 90-тите почнаа да искачаат и телевизии МТВ, даваше МТВ даваше после 12 некоја странска телевизија и сикаш и луѓе и вака живеат луѓето. Значи прв пат телевизија имавме у независна Македонија после 12 сат. Не, малце пред независност. Да немаме са премногу, значи да се Ете, и ние југо носталги направивме. Ба не, ова носталгија е реал, каква беше реалноста, значи апсолутно нема причина некој да сака да се врати во тоа време, човек. Не знаеш. Мислам, ми види, јас ги разбирам по старите. Има младост. Да, мислам по старите луѓе се викат леле млад бев, силен, цел живот беше пред мене. Океј, немам проблем да е некој заради тоа. Ама значи проблемот станува кога луѓе застануваат и аргументираат дека положбата на македонците од национален, од етнички, во етничка смисла била поарна во Југославија отколку во Северџанистан. Значи со тоа имам проблем. Значи генерално немам проблем од романтични причини. Ама ние прво не знаеме да ги разликуваме тие две работи. Значи, кога некој ќе застане и ќе збора за Југославија, ние не застануваме овие работи, јас што ги кажувам, дека тогаш имаше специфичен тип на македонци, значи на никој не ни паѓа на памет тоа да му го плеснеме фаца на тој пропагатор на комуњарската идеја за репресирање на автентичниот македонски. Нема дебата за тоа. Значи сакам да кажам дека сакам да кажам дека тоа треба да го Значи тоа треба да го третираме. Значи тоа треба да го третираме како организирана напор за репресија на автентичната македонска национална смисла. Обидот да се прикаже Југославија како некаков заштитник на македонизмот, како некој пропагатор на македонизмот, ме разбираш? Значи тоа треба така да го сватиме. Како што го сваќаме сега Северџанистан како окупаторски напад врз македонската автентична мисла, треба исто така да го сматраме и југословенството и да не го третираме како лудскаста неинформираност, ме разбираш? Тоа е принципијалниот проблем што го имаме. Ако го гледаш последното поле на кое би загинале комуњарите од типот на Саше Политико, знаеш кој е тоа? И го има кажано кај нас во емисија. Што е битно како се вика територијата? Битно е ние дома, за по дома да сме македонци, како сака нека не викаат на страна, и македонскиот јазик, нели, слушна со таа декларацијата на Стратфор или не знам на кој беше што се фаля, ете македонскиот јазик, бугарите како ги појававме. Значи буквално до тука е дојдено со комуњарите. Ако тебе ти дозволат на територијата која ти е отцртана да постои македонски јазик, па макар и за твоја лична употреба комуникација меѓу себе, како што беше во Југославија, ти официјален јазик во Југославија не беа сите 6 официјални. Официјален беше еден Франкенштейн што се викаше српско-хрватски јазик. Тоа беше у принцип српски со 3 скршени збора хрватски, на што хрватите многу се љутеа. Значи, нас кој ни предава српско-хрватски, тоа значеше српски. И сега, они немаат проблем. Еве, ти вика, Северна Македонија, ако дома можеме ние, децата, ако ни дозволат добрите сили, дома на македонски, да не мора на бугарски да ги пишеме учебниците, ако ни дозволат добрите сили,
дома да ние меѓу себе да се избориме вака кој ја и ти што се избориме. Па тоа е на конј. Идеме напред. Многу брзо ќе доживеат разочарување затоа што и тоа по дома нема да им се оствари. Значи и тоа е целта. Целта е да исчезна македонскиот јазик од официјална употреба и дома. Како што зборевме дека нели првичната позиција беше не да исчезни, туку да се формулира дека постои некој македонски јазик, ама со овие забелешки. Ме разбираш? Тоа е компромисот што да речам нашите душмани мислат дека го направиат. Ама тоа е пречица бе, Перо, тоа е пречица кон влез на бугарската пропаганда и сега тотално ништење на вакво. Ти дали мислиш дека ако ние дојдеме до таа позиција, бе добро, нека биде тој и северно-македонски јазик, ама да останат овие букви. Што мислиш уште колку време ќе треба на Бугарија која 50 години пари истура. Значи, и еве сега го гледаме тоа. За да носи бугарски книги, за да носи бугарски луѓе што ќе ги делат тие книги. За да колку недели од моментот кога толку ќе бидат толку ќе бидеме преплавени со јазик кој е бугарски, што ќе не можеш да најдеш веќе книга на тој македонски јазик на кој си му го заштитил, ете буквите исти се. Буквално аргументот ти вика што беше после референдумот. Ете се Северна Македонија сме. После гласањето за промена на името. Ете, ти се мрдна куќата. Ниша не ти се случи. Гледаш? На работа отиде забале. Што има разлика? Само едно зборче е разликата. А речи ти на Колозова Козлова, ми ја сгреши буквата. Чекај бе, една буква е мањак. Што се буниш? Значи ми бегаш. Значи сакам да денес да расчистиме новај стрим како треба на вистинскиот македонски патриот да се однесува кога во негово присуство некој се посерава со југоносталгија. Значи тоа сакам да му објаснам на луѓето. Да сакам да му дам аргументи со кои што ќе можат, како се вика, идеолошки југоносталгичар да го стават таму кај што припаѓа, а тоа е во канализација. Разбираш? Значи тоа сакам да го накувам, а неќам да разговарам нити за како било Југославија, нити што било денес во Северџанистан. Значи поентата е дека исто како и денес и во Југославија поимот македонски, македонско, Македонија имаше обид да се реинтерпретира значењето на тој збор. И таквата нова интерпретација, значи не дискутирам каква е реинтерпретацијата. Поентата дека не беше дозволено тоа да биде автентично толкување кој што самите македонци би си го толкувале самите за себе. Туку беше некако реинтерпретиран да значи нешто друго. И сите напори, например, сите напори да се промовира таквиот реинтерпретиран стил на македонштина, на македонски, на македонец, не може да се сметат како позитивни работи за Македонија. Тоа е исто како сега Саше Политико и СДС и северџанските говнари што се радват дека во, не знам, таму негде во Грција ќе се отворил културен, мислам, не го отвори, не му дозволија да го отворат, пошто не се глупи грците тоа да го дозволат, али значи во еден момент ќе се случи тоа. Значи ќе се случи и лајнарите како северџанистаните ќе викат: еј брат, гледаш каков успех Северџанистан има, се отвори клуб на македонскиот јазик во Лерин. И тогаш нешто што на Македонија не е успеа 30 години. Така. И тогаш вистинскиот македонски патриот треба да речи: да, отворен е таму клуб за некаков македонски јазик. Ама клучната работа е каква е интерпретацијата на тој македонски јазик. Ако интерпретацијата на тој македонски јазик и на таа популација како македонци
е дека се тие некако различно од нормални македонци, туку се тие македонци од 45-та, македонци од 1800 година, тие се македонци од зад Карпатите, тие се славо македонци. Ако е било како толкувањето поразлично, тогаш тоа не е во корист на автентичната македонска национална кауза. И тоа треба на сите да му е јасно и да не треба јас по 100 пати да го објаснувам на Facebook. Ме разбираш? Тоа сакам да биде поентата што ќе излечат гледачите од оваа емисија. Тоа е. Значи, не можеш ти да му кажеш на човек што не сака да верува дека македонскиот јазик, ај вака да кажам за крај, за да го проблематизираш македонскиот јазик, за да му ставиш додавка, тој македонски јазик, таков македонски јазик. Македонски јазик кој го зборуваат овие и овие луѓе. Треба да постои втор македонски јазик. Значи да има и на друго место македонски јазик, за да правиме дистинкција. Никаде во светот нема друг македонски јазик. Туку грците повторно идат со шизофрената теза дека грчкиот е всушност јазикот македонски. Тоа е. Ако веќе Грција за својот јазик дала одредница дека тоа е грчки јазик, нема потреба за допрецизирање на македонскиот јазик. Бугарите имаат пак друга замерка, дека окей, македонски јазик постои и го создал некој Блаже Коневски, не знам која година после војната. Го измислил. Значи, правил, клепал, нешто, такво нешто немало, ама он клепал и направил некој современ македонски јазик. Сега тука треба да се стави назнака дека он украл од бугарскиот и со бугарски алат, тоест со бугарски материјал, го направил овој јазик. Во ниедна варијанта од овие две, македонскиот јазик не е македонски онаков како што ние македонците сметаме дека треба да биде. Признаен во Обединетите нации како засебен и без додатно појаснување кој е тој македонски јазик, пошто друг македонски јазик нема. Дури и вчера да настанал тој македонски јазик, друг македонски јазик, ваков јазик на светот не постои. И нема потреба од никаква додатна дистинкција од било кој друг јазик на светот. Тоа е исто како да кажеш дека македонскиот треба да се само дефинира себе си у однос на свазиленскиот, у однос на англискиот. Значи нема потреба. Не постои друг македонски јазик на светов за да ние додаваме на тие македонци јазикот или од тој јазик направен македонскиот. Немаме ние потреба од тоа. И во секоја смисла денешната позиција која има македонскиот јазик е регрес дури и на југославенската позиција дека е тој јазикот на словените, на македонските словени. Не би рекол дека е регрес. Дури е полоши од тоа. Значи треба да разбериме дека било какво ограничување, на дефиницијата на што е македонско, македонски, што е јазик, што е традиција, што е култура, представува еднакво ограничување, како ти кажам. Значи единствен начин да имаш автентична како се вика, идеологија на својата нација, на својата традиција, на своето потекло, е ако можеш тоа да го правиш без да имаш рестрикции врз тоа, ме разбираш? Значи, вистинско добрососедство, како ќе изгледа вистинско добрососедство? Вистинско добрососедство е да можеш ти, например, во Грција, да се отвори македонски клуб на кој што ќе се збора на македонски јазик и на кој што ќе може да се дискутира за поделбата на Македонија 913 година. Во кој што ќе може да се дискутира дали Александар Македонски е македонец или грк, колку е грк Александар Македонски. Значи, реален добрососедски однос е ти сите работи кои што се отворени или кои што нема врска и да се затворени, а некој сака да ги дискутира, да можеш со добра волја и со добра намера да застанеш да ги продискутираш. Ме разбираш? Поготово со народ како македонците, кои што ние уште од 91 година и уште од кога
почнавме да се етаблираме како независна држава на мапата на светот, значи ние излеговме со јасни ставови дека значи не интересира нас реинтеграција на државата во смисла на територија, туку не интересира остварувањето на правата на нашето население што е надвор од самата држава. Ме разбираш? Значи првобитните договори што ги правевме ние со Грција и со Бугарија, значи луѓето ги обвинуваа луѓето дека се откажуваат од македонското малцинство, ама немавме ние како се вика договори со кои што пишеше Македонија тврди дека нема малцинство во соседните држави, туку тие беа договори во кои што беше експлицитно напишано дека државата Македонија нема на никаков начин директно да ги помага, разбираш, директно да ги финансира здруженијата на македонците во соседните земји, ме разбираш? Значи тоа беше обид на една млада држава која што беше обколена со маршојаци да се постави како слушај, јас сакам да екзистирам. Да, значи немам намера ништо да ви проблематизирам. Значи ние требаше да ни стане јасно дека уште кога се поставивме ние на таков начин космополитски, а имавме негативен одговор према тоа, требаше да ни стане јасно дека добра волја нема да не помести нити 1 милиметар према решението. Значи и затоа и од тогаш, од 91 година, ние требаше да се поставиме на различен начин према лешинарите околу нас, па макар по цена како се вика да стапиме да влеземе во конфликт во отворен конфликт со некој од нив. Отиглеј што се случи сега. Ние со 30 години, 28 години се бориме некако со дипломатија, значи колку е квалитетна таа дипломатија може да дискутираме, значи јас мислам дека апсолутно катастрофална беше, али објективно пробвавме со демократија некако да изградиме место кај што можеме ние да екзистираме. И што добивме за тие наши напори? По 28 години ги имаме најбезобразното негирање, најбезобразните, како се вика, најбезобразната репресија, најотворените негаторски ставови што сме ги слушнале во историјата на Македонија. Значи, толку негаторски ставови немала бугарската држава никога биле окупатори тие во Македонија. Пошто тогаш мислеле дека со добро ќе освојат срцата и умовите на луѓето, со добрина ќе го направат, со економски напредок, со такви глупости. Разбираш? Значи, сега тие отворено, значи имаш ти буквално некој таму кретен рапер, што отворено, без срам, без перде, вика, вие во вашите вени течи бугарска крв, бе, човек. Разбираш? Значи, ваква отворена репресија, човек, немаме ние во историјата на Македонија доживеано. И сите, ако ги памтиш од времето на шарената револуција, сите невладини, сите здруженија на овакви или онакви луѓе со ваква или онаква пределба, сите молчат за таа работа. Значи, ниеден не се јави во име на светото златно теле, ЕУ, ниеден не рече чекајте бе луѓе. Ова во Европа не треба да се случува. Значи, прво треба да се обратиш на Бугарија, но претежно преку Бугарија на Европа. Не смее да се дозволи вако. Европа не требаше да не е ова што го промовираат бугарите. И бугарите ве срамат. Ама никој, ни од наша страна, ни дипломатска нота од платени за тоа немаше. И за многу други и пострашни работи. Ама тоа е производот на она што викаме кога ќе попушташ многу и мислиш дека некако со преку проституција ќе стигнеш до некоја позиција, сваќаш дека во даден стадиум од твоето напредување преку проституција, сваќаш дека тоа што се занимаваш со проституција те дисквалификува за онаму каде што сакаш да стигнеш. Значи, ниедна држава не влегла во Европската унија со себе уништување. Нема ни да влезе, нема ни северна да влезе. Она што се случи со НАТО беше за окружување
на територијата како френдли и тоа го гледаме сега во војната во Русија, како нашите се топорат одат кај во Киев да се сликаат со зелени маички, небитни, тотални нулта ликови овдека, да дадат поддршката на големата Северна Македонија за слободарскиот Зеленски и украинскиот народ. И тоа е трагедијата во која сами себе си се донесовме. Дозволивме политичарите да тргуваат во наше име, без наша дозвола, со принципи кои не се за тргување. Кога таа лекција ќе ја научиме, можеме да тргнеме напред. Значи, јас ставив и пред 2-3 дена или вчера, ставив една објава каде што холандскиот парламент гласал против нешто да се направи, ама и таму се применува рецептот на Северна. Некој повисока инстанца, премиер, влада, си земала за слобода, дека парламентот, иако номинативно Холандија е парламентарна демократија, не знае доволно, не се битни луѓето, пошто луѓето не можат да го видат поголемиот контекст на ситуацијата и изгласала нешто сосем спротивно, тоест она што го намислила, иако пратениците гласале против. Значи, северџанистанскиот рецепт почнува да се препишува и на други земји. Така беше и предходно, ако се сеќавате на референдумот во Ирска. Референдумот во Ирска пропадна, па после пак го поставија прашањето. Тоа беше малце побенигно виткање на демократијата. Значи не го поништија фактички референдумот, ама вика се збуниле, не беше доволно јасно прашањето, па го повторија за да бриселските бюрократи се истераат како што мислеа агендата. Суспензијата на демократија и суспензијата на здрав разум е една од најопасните ментални болести која го одбележува 21. век. Сите принципи за кои 90-тите години мислевме дека се темели на демократијата и темели на модерниот живот, на планетата, кај треба да се движи, во кој правец, сите тие принципи од 2000-тите години почнуваат масовно да се газат и во принцип ќе кажам, ние може сме некој експериментално поле, ама ситуацијата болеста е глобална. Секаде се случува ова истото. Сега гледаме дека дури и во Америка доаѓаме до стадиум каде што на мејнстрим медиуми не можат да стапнат луѓе кои имаат аргументиран став против војната во Украина. Значи, аргументиран, не можат да го елаборираат, да речат зашто бе луѓе се вие против војната во Украина, кажете, можда нешто ќе научиме. Не. Дури и таму, мејнстрим, и таму се останати на подкасти. Ако мислевте дека само Македонија е во ваква ситуација, кај што вистината може да се слушне само на подкаст, истото е и во Америка. Буквално мејнстрим медиумите немате нешто покушава Такер Карсон, ама тоа е too much, too little, too late. Значи, ситуацијата е борба за човекови права. Борба која може би почна од нас македонците и која најверојатно ќе ни биде дадена задачата нас да ја завршиме. Затоа што врз нас се прекрши секое правило во книгата за човечки права. Буквално и име, и идентитет, и знаме, и јазик, све што во Обединетите нации беше сметано како светиот грал на човештвото, све се прекрши врз македонците. И тоа пази, со забелешка, сами си го сменија они. Они сакаа така. Разбираш? Што нема везе со ситуацијата што е на теренот. Толку имам за денес. Ви благодарам за вниманието. Мислам, Перо, доста е, ако немаш ти нешто да добавиш. Немам нешто да кажам, само мислам дека значи многу се распленивме на неважни работи, на глупости, на историја. Ќе повториш уште еднаш. Значи, да, уште еднаш ќе повторам. Значи, не треба да се прифаќа никој да се посерава со југоносталгија.
уште еднаш ќе повторам, ништо што направи Југославија во име на Македонија или во име што изгледа дека е во македонски интерес, не беше со цел да се помогне на автентичната македонска идеја. Автентичната македонска идеја во Југославија беше прогонувана, затворена и беше бркана надвор од земјата, беше затварана во Голи оток. И за тие гомнари што ќе речат дека немало многу луѓе на Голи оток за минато. Не бил голем проблем тоа. Немало многу луѓе. Тоа само покажува дека методот на заплашување и методот на кога ќе те снема, буквално кога ќе го снема некој човек на сред ноќ и кога ќе се направи организирана хајка против неговата личност и неговата историја и неговиот карактер, значи другите луѓе се плашат, има ефект. Значи репресијата има ефект на тој начин што грото од луѓето поарно ќе си седат мадро и ќе ќутат и отколку да прат нешто слично што може да ги доведи во ситуација да се дојдат во судир со репресивниот апарат на државата. Значи, ние треба да се разбериме дека најлошата цензура за македонците во време на Југославија беше автоцензурата. Беше цензурата што секој поединечен македонец си ја правеше во глата. За секоја реченица што сакаше да ја кажи, требаше да процени. Дали е ова нешто што мене ќе ме натера да завршам во затвор? Дали смеам ова да го кажам? Значи, за луѓе да те убедват денес дека тоа било каков симулакром на слобода, не е само показател за нивната ретардираност, неинформираност и глупотија. Туку, ако ти тоа го слушаш и не се одупираш на тоа, не се спротивставуваш на тоа, тогаш ти фактички ја охрабруваш таквото однесување. И од цело време што ќутиме и од цело време што се понашаме како да имат некоја поента југоносталгичарите, дојдовме до ситуација дека тие се секаде околу нас. Немат срам нили перде немат да излезат. Нема срам ни перде, а Пасиев да оди на гробо на Тито да се клања. Значи треба, ако мислиш да се представиш како најмалото П од патриот, тоа треба да го забореш, тоа треба да биде табу тема. Тоа требаше да биде скандал од невидени пропорции било каде во Македонија, а не луѓето да викат, фотошоп му направи на човекот. Значи, ако ти, како што рековме прошлата емисија, ако ти дали тоа го кажа за некој да го поддржиш, треба да си го исклучиш сопствениот мозок и да не верваш на сопствените очи и да не верваш на сопствените уши, тогаш не е крив тој што те лажи. Ти си крив, брат. Не е глуп тој што те лажи. Ти си глуп. Да се разбериме. Ако некој те манипулира, а ти, за да му дозволиш да те манипулира, треба свесно да си потисниш дел од работите што ги знаеш за него, треба свесно да си ги потисниш работите што ги гледаш дека ги прави, што ги слушаш дека ги кажува, тогаш не е тој крив што те манипулира. Ти си крив. Ти си глупиот. Значи, твоја одговорност е ти да се наоружаш со знаење, да се наоружаш со аргументи и да се наоружаш конечно со храброст на таквите гомнари да му фрлиш во фаца реални факти кои што постојат во универзумот, а да не дозволиш тие да продолжат да ги шират нивните комуњарски лаги. Тоа, ако нешто се земи како поента на оваа емисија, треба тоа да биде поентата. Не поќе за југословенски просеравања. Никаде, под никој контекст. Нити на слава, нити на свадба, нити на крштевка, нити на погреб, нити во кафич, нити на работа, нити по улица. Значи, буквално таквите луѓе треба да стани општествено неприфатливо, да можат јавно да го кажат тоа отворено негирање на Македонија. Отворено негирање на Македонија ето. И мислам дека треба да се направи еквиваленција меѓу Југословен и Северџан, пошто тоа се тоа е истиот човек што се свесно се откажал од својот идентитет за некоја материјална корист. Значи, еквивалент се Југословен и Северџан. Ако ти во Македонија имаше Васко Делевски викаше треба сите да признаеме кога сме родени во Југославија. Ако ти не знаеш
дека Кичево или Дебар или Скопје или Битола секогаш било во Македонија, не можам да ти помогнам, бе, Васко. Така испаѓа дека прадедо ми се родил у Турција, пошто тогаш Турција управувала со овие делови. Дедо ми се родил во Македонија, окупирано од турците, прадедо ми во село Галичник. Значи, во Македонија се родил, не во Турција. Ако била, и мислам дека, со оглед на она што го кажавме на почетокот, дека дел од териториите свесно се отстапени од страна на Југославија. Некои ќе речат дека србите тоа го направиле. Јас ќе речам, ако србите го направиле, другите поќутеле. Затоа што нели сме братски народи, така? Хрватите, словенците што не рекле, чекај бе, вие македонците имаат што да кажат. Мислам дека Тито свесно ја даде територијата на Македонија како жртва во замена за кредити, да не го чепка некој во периодот на неговото владење, да има привид на благосостојба, да нема луѓе што ќе бидат без кошула, иако сите ќе имаат само по една кошула, такви работи. И затоа од тој аспект мислам дека колку и да ви е романтично, колку и да е тоа ве потсеќа на детството безгрижно, кога шетавте по коли, по улици без коли, боси, асфалтирани улици, кај што немаше никој кола, кај што кога брчеше кола, знаев дека татко ми доаѓа, пошто никој друг на улицата немаше кола. Кога игравме фудбал на асфалтираните улици, затоа што немаше коли по нив кој доаѓа, тоа е све една романтика и тоа е све убаво. Но дајте да искочиме од тој контекст и да го оваа забелешка на Перо што ја кажува дека југославенството е всушност исто што и северџанството. Откажување свесно од дел од сопствениот идентитет, кој те одредува како нација за некоја награда. Тогаш во Југославија беше добросостојба, сега наградата е уште поабстрактна. ЕУ. Награда што мислам дека тешко или никако нема да се случи. Попрво ќе се распадне ЕУ пред македонците да стапнат, па ја би рекол и албанците. Затоа мислам дека е све свртено на Илирида, пошто јасно име и на албанците дека и за нив, колку и да се тие понапред од нас и немаат нерешени прашања со соседите, и за нив таа врата е затворена и за србите, и за сите, и за босанците, и за црногорците. Значи, тоа е тоа. Останете ми со здравие и во среда, пошто јас имам некоја приватна работа, ќе видите само со Перо Дезертеро, а еве го се пријави Саше Политико да ти прави друштво за во среда. Сполајте. Ако сакаш. Ако имаш... Ќе си побарам јас некој поинтересен гостин, а иначе но испратив Наце нешто да го покажи ако успе, за да завршиме емисијата со фактички показна вежба во која што ќе го Дурнао Јаце, ќе ти кажам уште едно нешто што го заборев, а што сакав на почетокот. Во Југославија беше земено како почетна позиција дека ти си југославен. Значи, кога некој во Југославија ќе те прашаше од кај си, мислеше од кој град си. И кога одевме ние, викавме од Скопје. Македонац. Од Белград. Србин. Од Загреб. Хрват. Значи, никој не се дефинираше себе си како етносот кој го представува, туку ново вградениот заеднички колективен идентитет беше наметнат дека е нормално дека ти си од Југославија. Само требаше да прецизираш од кое место во Југославија си. Пример, ние кои идевме на море, викавме одакле сте? Из Скопје. Добре, македонци. Значи никој не го спореше на она примарно ниво. Знаеш, ја не сум налетал на човек, работник и ја работник, што ми рекол, не си ти македонец. Значи, тие беа дискусии за повисоките ешалони. Обичниот народ што седи до тебе у кафана на плажа, ретко се нафаќаш у такви негаторски
како да кажам, авантури да ти седнеш на човекот што седи против тебе у таа кафана 3M што ја викаат, што имаше само плескавица само сендвич со салама. Каже, имаше ретко кој се нафаќаше да полемизира за политика, и тоа беше многу казниво. Значи, ако некој слушнеше некој уво, ќе те снемаше, што вика Перо, така да немаше на отворена сцена негација дека јас сум од Македонија, ама не беше ни славено тоа, како да кажам, види ги овие се македонци, овие се нешто посебно. Така да не ја романтизирајте многу Југославија. Да, и затоа се облакаат они, затоа они мислат дека се тие титовците, она што го имавме со Маскембалот. Тие се сега титовците. Тие сега ни даваат, пак комуњарите ни даваат нов колективен идентитет, различен од македонскиот. Северно македонскиот. Тоа е. Океј, мислам дека тешко не овде можеш. покажувањето. Не, Аце, не те слушаме. Добро, океј. Значи, да тераме, мислам дека може да направи. Еве, стигна. Чекај, сега не знам како се тргува и коментар. Таму. Аце го треба. Што направи? Колку беше? И до ден денес на Јосип Брос Тито, бугарачите не може да му опростат создавањето на Македонската република. Најголемиот баук на бугарите и фашистите. Ето ти. Ова ти е дискусија, ова ти е talking point на бугарашите од името на најголемата надеж за патриотизмот во Македонија. И да ви се плукнува буквална потврда на тезата на бугарите дека Тито не стварил. Буквално, оваа слика тоа го кажува. Значи никој не го натера овој да напиши ова што го напиша. Не ојдов јас да го напишам ова, не е ова fake news. Значи буквално да одите на профил. се срами он па да го избрише. Апсолутно. Ќе го напиши уште еднаш на 25 мај, ќе го напиши уште еднаш. Да. Добро, тука се со Димче. Таа е втората слика? Да, ама не можев да најдам поголема резолуција. Да, со Димче се. Тука на истиот гроб на Тито, од другата страна фактички. Крмов беше од кај цвеќето. На шо му оддават овие почит конкретно? Ете. Ако ги прашаш овие двајца, ќе речат за тоа што на македонците му даде држава. Република, извини. Значи, буквално, ти се правиш како да не знаеш. Наративот е тој. Тито ни даде држава и Тито ни изгради. Иако, пак ќе речам, како што Васко Деловски е од Кичево, Дебари, не е роден во Југославија, роден е во Кичево, Дебар, Македонија. Така исто, се што се направило во Македонија, го направиле татко ти, сите тие, од наши пари, македонци. Значи, никој ништо не ни дал. Ние сме придонесувале во касата на таа Југославија. Тоа е исто кој да викаш сега, не знам, Берово го направи СДС. Како? Направило 3 моста таму. Ние го направивме, ги направивме 3 моста. Разбираш? Тие се наши пари. Македонците го направија Скопје 2014, не Грујо. Македонците, наши пари се тие. Наши пари се тие. Грујо само ги насочи кон Скопје 2014, кон стадионот, арена Борис Трајковски, кон арената Борис Трајковски, кон стадионот градски, како и да се вика сега Тоше Проески, беше арена Александар Филип II, оригинално кој го изгради Грујо. Ама наши пари се бе, луѓе, зашо се дистанцирате? Вика, во нашата општина СДС даде поише пари. Твои се тие пари, кретено. Ги земаа прво од тебе, па ти ги вратија. Ни СДС, ни ВМРО не даваат пари од джеп за твојата општина или за твојот сокак. Тие се твои пари, на татко ти, на мајка ти, на илјадници луѓе што допринесувале, милиони луѓе што допринесуваат во буџетот.
5 милиарди буџет не ги дадоа СДС и ДПН и ДУИ од джеп. Од нас ги земаа, бе, луѓе. Како не разбирате? Тито му изградил. Ги собрал даноците или вратил дел од парите назад. Градски стадион се правеше 30 години, остана само седмиците. Грујо со наш буџет домашен македонски, што беше само за нас, го направи за 7 месеци. Ке паднеше. Абе, до кога ќе викате дека некој ви направил од ваши пари? Ко сега ја да му дам на перо 1000 евра, он да ми направи паркет тука у студиово. Па јас сум ги дал парите, човек. Значи, како не... се изнервирав на крај. Тито ни направил, Тито ни дал. Што беше втората опција? Да рече, сите ќе бидат држави, само Македонија не. Се изборија македонските партизани за таа држава. Не само тоа, тука сами го кажа. Никој не ми ја даде. Дека Гоце тука на овој стрим има кажано дека лидерите фактички на македонците тогаш, представниците на македонците во југословенската На партизаните? Да, во југословенското, да речеме, највисоки управни тела барале ангажман на Тито за враќање на етничка Македонија. Она што му било ветено фактички. Значи, тие објективно кажуваат дека тие се сложиле за сите срања со Тито, заради тоа што му било ветено дека ќе се реши македонското прашање. И колку се враќаме назад во историјата, секој пат кога македонците се приклучени кон некаква... Не, кога се приклучени кон некаква комуњарска идеологија, единствено се приклучени заради тоа што комуњарите, представниците на таа комуњарска идеологија, му обеќале дека кој ќе дојдат на власт, дека ќе му дозволат тие да се декларираат како што сакаат за македонци. И тоа се нема случајно нити еднаш со никој комуњари. И довербата на македонците во лагите на комуњарите се причините за сите несреќи на македонците. За сите несреќи, да се разбериме. И тој магевсан круг ние мора да го прекиниме. Мора називот комуњар, комунист, социјалист, да биде асоциран со нешто што е најлошо за македонската кауза. Секој македонски патриот треба да бега од такви гомнари, а не да како се вика, да ве лажат дека ВМРО биле социјалисти. Разбираш, дека не знам биле комуњари тие. И да било така кога таквите идеологии биле во нивниот зародиш и немал никој историја, опипливи докази, параметри. Опипливи докази дека тоа срање никаде никогаш не успеало. Разбираш, дека секогаш таквите комуњарски експерименти неизбежно завршуваат во пропаст. Тоа е.